Почитувани лото пријатели, добра ви вечер и добре ни дојдовте во саботното издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 22 милиони 100 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 359 илјади евра, а Џокер премијата изнесува над 1 милион 400 илјади денари. Па доколку сте се вклучиле во игра, бидете внимателни, останете со нас до самиот крај да видиме колку среќни добитници ќе имаме во рамки на ова вечерашно лото издание. Пред да ги извлечеме среќните броеви, се разбира, да погледнеме кој ќе се погрижи за регуларноста на ова вечерашно коло. Упатувам поздрав до тројцата членови од нашата комисија. Добро вечер за вас, добре ни дојдовте. Претседател вечерва е госпоѓа Елизабета Лотич Микулец. Бети, повели, обрати се на сите оние кои што не следат во овој миг. Дали е се во најдобар ред? Ајде да слушнеме. Да, Маријана, добар вечер на гледачите. Како и секогаш, и вечерва се погриживме за регуларноста на ова 44-то коло. Се е во најдобар ред, извлекувањето може да започне. На сите им посакувам многу среќа. Така. Им посакуваме среќа, да се надеваме дека вечерва ќе славиме за најголемата премија во Македонија, вредна над 359 илјади евра. Одиме со краток џингл, останете со нас. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки за ова вечерашно 44-то коло по ред. Уплатата е 3 милиони 186 илјади 420 денари. Има одиграно 106 илјади 214 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 593 илјади 210 денари и фондот за седумка, како што кажав на самиот почеток, над 22 милиони 100 илјади денари. Се е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Лото пријателе, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето започнува. Првиот лото број е бројот 24. Го извлековме бројот 24. Запишете го бројот 24, а ние продолжуваме понатаму. На ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 15. Го извлековме бројот 15. Така, запишете го бројот 15. 24 по 15. Тоа се досегашните извлечени лото броеви, а ние сме во исчекување на третиот број. Следниот извлечен број, драги мои, е бројот 14. Го извлековме бројот 14. Запишете го бројот 14. Потсетувам уште еднаш, нашата премија, односно нашата седумка, изнесува над 359 илјади евра, односно над 22 милиони 100 илјади денари. Во меѓувреме го извлековме четвртиот број, тоа е бројот 28. Заокружете го бројот 28 и веќе имаме добивки со четири погодоци. Четворката носи 300 денари, тоа добро го знаете, а моментално имаме солиден број на четворки. На ред е следниот број, го извлековме бројот 3, петиот лото број е бројот 3 и овој број ни донесе сега за сега осум петки и над 260 четворки. Го извлековме следниот број, тоа е бројот 8. Заокружете го бројот 8. Една шестка, многу добивки со пет и со четири погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Во исчекување сме на последниот седми број за ова вечерашно лото извлекување. Заокружете го бројот 29. Го извлековме бројот 29 и да видиме што ни донесе овој број. Неколку шестки, три шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Како што гледате, седумка вечерва, за жал, нема. Ова се среќните броеви: 24, 15, 14, 28, 3, 8 и бројот 29. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 3, 8, 14, 15, 24, 28 и бројот 29. Можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај. Вечерва, неколку шестки, Три шестки со вредност од 106.761 денар. Со пет погодоци имаме 133 добивки со вредност од 1605 денари и со четири погодоци имаме 1752 добивки со вредност од 300 денари. Во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 22.400.000 денари. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, три шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Оние кои што немаа многу среќа, нека не очајуваат и нека бидат постојано во игра, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам да споделам со вас една среќна вест која ни доаѓа од Инстант лотаријата. Постигната е добивка од 400.000 денари од Инстант лозот Фрути. Ратка Стојановска од Крива Паланка е среќната добитничка на оваа премија. Синот на Ратка од продажното место Тобако Тоби Ту купил два лоза, еден лоз Остров на скриеното богатство и еден лоз Фрути. На лозот Остров на скриеното богатство имале 150 денари, додека на лозот Фрути имале 50 денари кои што го замениле за нов лоз и токму новиот инстант лоз Фрути им донел на семејството Стојановски премија вредна 400.000 денари. Ратка Стојановска, среќната добитничка, дојде во просториите на Државна лотарија, каде што ја потврдивме оваа добивка и таа ни кажа дека верува во среќата, долгогодишен играч е на игрите на среќа и вели дека треба да се учествува, некогаш среќата ќе ти се насмевне. Затоа навистина потребно е човек да верува во среќата, бидејќи не се знае кога ќе биде неговиот среќен ден. Е, сега во продолжение ве потсетуваме токму на овој инстант лоз Фрути. 400.000 денари можете да освоите доколку го гребете овој инстант. Ајде да го погледнеме прилогот кој што е поврзан токму за овој инстант лоз, а меѓу другото ќе се потсетиме и на досегашните добитници на добивки од оваа инстант игра. Државната лотарија ја збогати палетата на Инстант лотарија со инстант лозот Фрути, кој што нуди освежителна забава. 15 премии од по 400.000 денари и многу други парични добивки. Играта е едноставна и брза. Сѐ што треба да се направи е да се изгребат петте полиња со Фрути броеви и 20-те полиња со твои броеви, а потоа да се пронајде барем еден пар истоветни броеви. Во полињата твои броеви може да се открие и дополнителна можност. Доколку пронајдете символ 2X или 5X, со што ќе се помножи добивката. Инстант лозот Фрути нуди 15 главни премии по 400.000 денари, како и добивки од по 50.000 денари, 30.000 денари и така натаму. Дел од среќните добитници со кои се запознавме се: Ѓорѓе од Валандово, семејство Николовски од Велес, Марија од Кочани и семејство Трајановски од Делчево. Не пропуштајте да го пробате овошниот инстант лоз Фрути на Државна лотарија. Инстант лозот Фрути е веќе на продажните места на Државна лотарија ширум Републиката. Побарајте го инстант лозот Фрути и станете добитник на 400.000 денари. А сега, доколку сте се вклучиле во втората игра Џокер, имате шанса да освоите премија вредна над 1.400.000 денари. Одиме со џингл. И пред да ги извлечеме џокер броевите, да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 44-то коло од играта Џокер е 438.150 денари. Фондот на добивки е 219.075 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.416.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму сега. Џокер, пријатели, вие сте на ред. Ви посакувам многу среќа, извлекувањето започнува. Уште еднаш, Џокер играчи, среќно. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш. Е, како што гледате, извлекувањето заврши, а ова се среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 1. Вториот број на Џокерот е бројот 6. Третиот број е бројот 2. па запишете 0. Претпоследниот број е бројот, само момент, 1. И последниот број е бројот 2. 162012. 162012. Можеме да се информираме за добивките, значи можеме да го погледнеме неофицијалниот извештај од играта Џокер, да видиме што ни донесоа броевите кои што ги извлековме пред малку. Како што можете да видите, со четири погодоци имаме четири добивки со вредност од 7256 денари. Со три погодоци имаме 30 добивки со вредност од 968 денари. Со два погодока имаме 255 добивки со вредност од 114 денари и со еден погодок имаме 2465 добивки со вредност од 30 денари. Во следното коло, нашата Џокер премија ќе изнесува 1 448 000 денари. Честитки од мене и од целата екипа на Државна лотарија и Канал 5 телевизија до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите се разбира ќе им посакаме повеќе среќа во некое наше следно издание. Среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. А сега ве канам да останете на оваа фреквенција, затоа што следува Галама шоу заедно со единствениот Жаре Бебер. Довидување.